Утре имаме повторна средба со представниците на СОНГ, социјалниот диалог ни продолжува. Се надевам дека утре ќе најдеме решение, ќе дојдат представниците на СОНГ со одредени предлог решенија, се со цел да се најде решенија за платите на сите оние кои што штрекува, согласно постоечкиот закон и согласно колективниот договор кој што е подпишан од страна на Министерството за труд и социјална политика и представниците на СОНГ, платата за месец април ќе биде исплатена согласно закон, што значи ќе бидат исплатени само придонесите, но ќе бараме решение за да во со мајската плата или со јунската плата им бидат надоместени деновите кои што, во кои што имаше штрајк и за оние воспитувачи и негователи, секако и делот помошниот кадар беше во штрајк, да им бидат исплатени платите. Новиот колективен договор што ќе предвидите? Новиот колективен договор ќе започне да се подготвува. Утре треба да достават предлог имиња на представници од СОНГ. Ние веќе им ги доставивме нашите предлог имиња, односно на представниците на Министерство за труд и социјална политика. И секако ќе предвидува дополнителни права на вработените во детските градинки, унапредување на правата на вработените во детските градинки, а конкретно кои одредби ќе зависи од диалогот што ќе се води помеѓу представниците на СОНГ и представниците на Министерство за труд и социјална политика.